Младинска делегација од Битола деновиве ќе замине во Германија со цел таму да се анимираат млади луѓе како волонтери да се приклучат во работниот камп кој што на лето треба да се одржи во Битола. Целта на кампот кој ќе се одржи втора година поред е реставрација на еврејските гробишта, на чиј простор во Битола треба да никне и меморијален парк со повеќе придружни содржини. Нова тема, Анета Шијакова разговара со координаторката на проектот Марија Герас Дочовска. Анета? Млади луѓе од Битола во Германија ќе ја пренесат идејата за анимирање на младите луѓе во Германија да се приклучат на работен камп во Битола, наменет за реставрација на еврејските гробишта. За оваа иницијатива разговараме со проект координаторот Марија Герас Дочовска. Наскоро млади луѓе од Битола заминуваат во Германија. Која е целта на ова патување и што практично тие треба да направат таму? Точно така, наскоро делегација составена од 9 млади луѓе од Битола и 2 од Скопје од еврејската заедница, вкупно 11 младинци, патуваат за Германија во областа Баден, каде што ќе разговараат со нивни по возраст со колеги, за да ги поканат да дојдат на следниот меѓународен работен камп, кој што ќе се одржи ова лето на еврејските гробишта во Битола. Минатото лето веќе се одржа еден ваков камп. Интересот на младите од надвор од земјата и секако и од Македонија беше голем. Што очекувате оваа година? Всушност, минатата година ние имавме 2 меѓународни работни кампови. Првиот беше организиран во соработка со нашиот германски партнер, регионалната протестантска црква од Баден и пасторот Ханс Јоахим Шолц. Тие ја промовираат идејата за помирување помеѓу народите, жртвите и агресорите од Втората светска војна, а како што знаете, баш заради Холокаустот и Втората светска војна, нашиот град остана закусен за една цела етничка и културна заедница. И ревитализацијата на еврејските гробишта е мотив денешен да низ пракса младите научат што значи помирувањето, што значи ни заедничката работа, градење на нови односи помеѓу луѓето. Так, практично на овој начин праќате нели и големи пораки кои што се важни во актуелниот момент? Да, пораката е голема и важна, не само во актуелниот момент, е важна од историска гледна точка, затоа што не учи дека минатото не мора да не оптеретува, минатото може, дури и тогаш кога горко и црно, да не збогати со искуството што го создало. Во овој камп од Битола поаѓаат двете млади архитектки кои што работеа на гробиштата, тие го водат кампот. Имаме младинци од гимназијата Јосип Броз Тито, едно девојче од медицинско училиште, тие одат волонтерски, а морам да нагласам дека домакините се целосни организатори на 10-дневна работа каде што ќе посетат 5 градови, 2 градоначалници, неколку протестантски цркви и што е најважно, ќе бидат гости во 5 различни гимназии каде што ќе раскажуваат за Битола, за нашето минато, за Македонија. Така, практично да ги анимираат младите во Германија. Јас ви благодарам на разговорот, а ние имавме можност да слушнеме докаде се активностите во рамките на проектот за реставрација на еврејските гробишта во Битола.